Арина Бенд се презадоволни од тоа како поминува оваа летна сезона за нив. Тие откриваат и дека имаат веќе резервирани настапи за следната 2019 година. Здравје Боже Дамјане, жив и здрав да пораснеш, голем јунак мита, гордост ше до таткова, на мајка ти личе, на татко јунак голем да станеш, ти сине прав и горд Македонец. Момците од Арина Бенд, иако се релативно млади и нови на сцената, тие се доста барани на семејните прослави. Од бендот при неодамнешното интервју за ИНТВ откриваат дека покрај бројните настапи кои ги имаат периодов, веќе имаат и 10 резервирани свирки за следната година. Во моментов само на приватни забави, тоест свадби, резервирани сме, сите термини ни се потполни до крај на сезона. Веќе имаме и неколку пазарено за 2019, за наредна сезона. И сега за сега е супер, да се надеваме дека ќе одиме само понатаму и дека ќе имаме многу повеќе такви забави, бидејќи тоа е најголемата, едно ниво подолу од најголемата успешност на еден тим, на еден бенд. Сашко Пеовски, вокал на бендот, вели дека се презадоволни од сезоната и дека ова лето им било едно од најдобрите досега. Ова лето ни беше едно од најдобрите, ако не и најдобро. Како што кажав, до сега сме резервирани, термините се потполни скоро цела сезона, со неколку паузи, да речем. Инаку, момците од Арина Бенд во соработка со Импродукција снимија спот за нивната најнова песна, која носи наслов Мајка. Спотот се очекува да биде промовиран на сателитската ИНТВ во најскоро време. Мајко, ќе отдам јапана, късмето да си го пробам, паричка да си спечалам.